Колежке Мизраки, ви реплицирам, очекувайки дискусия за програмата. Добивме само една констатация, дека е истата препишена от предходните програми на владата. Нищо ново, нема визия, нема решение во истата. Сакам баш по таа програма на владата да ја изкористам оваа ваша констатација заради јавноста, бидејќи малку до сега имаше прилики во дискусиите од опозицијата да се реплицира по програмата, да кажам дека ова програма стварно има визија, стварно има нови решенија и има голема известност за прецизноста на тие решенија да ја бидат и сите во најголем дел остварени. Прво е делот на планот за побрз економски развој и овде имаме одредено проектирање на процентот на економскиот раст согласно бруто домашниот производ од 2,5 на 5%. Се лоцира како тоа ќе се решава. Се решава со делот на капитални инвестиции и тоа капитални инвестиции како од странски инвеститори, така и од домашни и приватни инвеститори кои што на некој начин ќе значат привлекување на покрај јавните капитални инвестиции на приватниот капитал, странски или домашен. Се споминат нови новини во делот на финансиските инструменти. Во оваа функција се кажуваат во програмата делот на нови начини на финансирање, на привлекување на приватниот капитал со развојни, проектни, зелени обврзници, гарантна шема, јавно-приватно партнерство и се оде на посебни фондови како енергетски фонд, развој, фонд за развој, фонд за мали и средни предпријатија, зелен фонд. Се преудицира една определба која е исто така многу битна како новина, а тоа е да интензивно, директно се враќаат средствата во бизнисот и во граѓанството. Во оваа насока имаме една многу јасна определба во програмата на владата да во делот на странските инвестиции во ТИРЦ да имаме една нова политика во согласно со реализацијата на стратешкиот инвестиционен фонд во однос на стимулирање на компании кои што ќе по процена на поврат на даноци и придонеси, како и по однос на компании кои што ќе бидат со стимулативни мерки за зголемување на вештините за попродуктивна работа, да истите имат стимулација од владата, како и новината кај со законот, предлог законот за инвестиционни вложувања, да Рашела се Мизраги. Ја завршам мислата, со истиот овој закон да се финансира и контрареплика Рашела Мизраги на инвестиција 70% заедно со стимулирање на стартап домашните компании. Благодарам. Рашела